Здраво еко научници и добро дојдовте во нашата еко училница. Денес ќе се запознаеме со експериментот грижа за околината гасови. Овој експеримент опишува позитивни и негативни влијанија на човекот врз околината и препознаваме начини на грижа за непосредната околина и живеалиштата. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: 3 пластични шишиња со волумен од 0,33 литри, кора од банана, 50 грамови свежо овошје, остатоци од портокали, лимон или бобинки, 3 балони, вода. Најпрвин го лупиме овошјето и ги сечкаме остатоците. Ги ставаме остатуците во мали стаклени шишиња. Ги полниме шишињата догоре. Полниме вода догоре на стаклените шишиња. Земаме пластично шише и ставаме само вода до половина. Ги затвораме сите три шишиња со по еден балон. Сите шишиња ги ставаме на место каде што има доволно светлина и топлина, на прозорецот во училницата или на сончево место во училишниот двор. Можеме да ги забележиме промените кај затворените шишиња со балони во следните 7 до 10 дена. Забележуваме дека на шишињата со остатоци во нив балоните се надувани, што значи кога се распаѓаат остатоците од храна, ослободуваат гасови. Од овој експеримент, заклучуваме дека поради распагањето на овошјето или остатоците од овошје во водата, балоните со кои се затворени шишињата се дуваат. Тоест, дека со распаѓање на отпадот се ослободуваат штетни материи во воздухот.